Zdravo, ovo je 70. izdanje na Videologije su Zlatko Djeljevski, digitalen kratok osvrt za aktuelni filmski ostvarivanja, odnosno spontana kritička analiza koja je zbirna prvi pečatoci, ilustrirani su podvižni sliki. Na današnjoj od repertoare Lords of Chaos na Jonas Åkerlund, vo kojoj stanuva zbor za 17-годишниот од Euronymous, глумен од Рори Калкин, кој е фиксиран да го создаде вистинскиот норвешки блек метал со неговиот бенд Mayhem. Во играта на шокирање на јавноста за да се привлече вниманието на бендот, се преминуваат границите меѓу сценската персона и реалноста, кога членовите на дружината ќе почнат да се занимаваат со пироманија, насилство и убиство. За разлика од неодамнешниот музички филм Bohemian Rhapsody, овој филм и тоа како има режисер кој стои зад него, кој применува своја сурова естетика, гравитирајќи помеѓу црн хумор и сериозно кровопролевање на непрагматичните момци, давајќи му го потребниот култен статус кој го заслужува. Да беше реализиран, овој студискиот систем немаше да има ниту крв, ниту метал, ама кого залажуваме, штом досега никој не го снимил филмот за овие чинодействија, никогаш немаше ни да се сними. Наратор на филмот е Euronymous, така што сосема разбирливо е што во голема мера ќе биде филмот прикажан од негова перспектива и неговата животна приказна ќе биде централна. Почетокот на филмот, со оформувањето на бендот пред да дојде Хелхамер за тапани, поради хумористичниот пристап и наликува на Heavy Trip, но откако депресивниот вокал Dead ќе допатува од Шведска и со себе ги понесе мртвите животни, почнуваме да се задлабочуваме во темнината која го обвиткала овој бенд. Една работа мора да се земе во предвид. Ова е филм за тинеџери во Норвешка кои биле малолетни деликвенти, од кои дел преминале во криминалци со дебели досиеја, кронисувајќи ги нивните социопатски лудости со ригорозни убиства. Така што единствениот благодетелен факт кој е веродостоен во филмот е дека ниту еден од членовите на бендот не е цвеќе за мирисање. Животот ја има измислено оваа приказна и повеќе потребно беше некој да се дрзне да сними филм за овие случувања, но прикажаното треба да биде доследно и бескомпромисно во изведбата на злосторствата, домен во кој овој филм ги надминува сите можни предпоставки. Рори Калкин го глуми Euronymous како норвешки Чарлс Менсон, волен и желен да биде лидер на култот во импровизираното седиште за обреди и журкање во подрумот на култната продавница на плочи Хелвете во Норвешка, координативниот центар на сите збиднувања во кои циркулирале скандинавските металци и ги кроеле плановите за ширење на ентропија насекаде. Побудата на бунтување против христијанските догми и символичното палење на црквите, кои прекрасно се кадрирани од режисерот како гламнуваат и стануваат пепел, се базира на потребата за навраќање на прастарите традиции на викингскиот божествен пантеон, кои сметале дека неправедно го потиснале христијанските освојувачи, отпочнувајќи синџир на криминогени действија, дериват на нивниот бес и непомирливост, но и своевидна промоција за озлогласената музика која ја создавале. Наспроти него, Варк, уште од исмевањето дека е позер со прешивачот Скорпион со страна на Euronymous, пати од комплексот на пониска вредност и има потреба од себе докажување пред самопрогласениот лидер на Чопорот, само продлабочувајќи ја зајадливоста и водејќи кон нови екстреми на нездраворазумното однесување. Колку има простор за искупување на Euronymous на крај не знам, но тоа што сите го губат кормилото во животот, поради сликата која сакаат да ја прикажат во светот на нивните злобни алтер-ега, говори дека тие создаваат собствена реалност која е надвор од корелација со постоечката. Филмот го прикажува уништувачот на светови како неморален љубоморен опортунист и осамениот волк како искомплексиран никаквец кој не знае да бенга. Затоа би сакал да знам повеќе за односот со нивната фамилија и заедницата, но тоа очигледно во некој друг филм кој би се базирал исклучиво на интимни сведоштва на инволвираните, затоа што во овој дури и со Corpse Paint се јадат тостови.
Јас ја имам читано истоимената книга на сведоштвата на која се базира филмот и добро сум запознаен со едната и со другата страна на вистината и со изјавите на непристрасните учесници во оваа хајка, како Фенрис од Дарктрон и останатите членови од Црниот кружок, но на приговорите на Варг и батальонот на негови обожуватели не можам да им го дадам кредибилитетот. Да не заборавиме дека говориме за компулсивен лажго, деликвент и убиец, кој од ден во ден ги менува идеолошките убедувања како чорапи, сметајќи дека животот му е една пролонгирана RPG игра во која може кога сака да измисли нов карактер и да почне одново, оставајќи колатерална штета за себе со секој негов потфат. Јас сум првиот кој ќе се побуни доколку некој ја превиткува вистината за да промовира пропаганда која би му одела во прилог, но попрво би му верувал на мртов човек отколку на Кристијан. Кошмарната монтажа во која можевме да уживаме во Полар успеа Јонас да ја репризира и во овој филм. За еден бескомпромисен филм, насилството и голотијата не представуваат пречка, туку алатка за доаѓање до поверодостоен приказ. Грозоморно се прикажани сите сцени на убиства со исцрпувачка должина, не се краткотрајни, пропратени со експлозивна музика како во глорифицирачкиот Холивуд, туку долготрајни и развлечени за да демонстрираат дека од еден бодеш не се умира толку лесно, наменски да предизвикаат гадење и одбивност, потребни за доловување на убедителноста, од суицидалната сцена на Дед, одлично доловен од Джек Килмер, која се увековечува како обивка на албум, до убивањето на хомосексуалецот од страна на Фауст од Емперор и финалната пресметка која детално прикажува како случајно се избодел Евронимус на ножот на Варг, изведени со специјални ефекти и без музика за да се долови депресијата и очајот. Додека сме кај музиката, Сигур Рос не ни можеа да компонираат подобра амбиентална музика која ќе подхрани мрачната атмосфера. Металците се суетни и завидливи битија, сметајќи дека светот не би се ротирал доколку тие не би ја создавале нивната музика. Филмот докажува дека вообразеността е универзална гадост, која колку што ја има во Македонија, толку ја има и во Норвешка, па затоа членовите меѓусебно се озборуваат, компензираат, самодокажуваат и антагонизираат, станувајќи подли и тврдоглави омаловажувачи. Меѓутоа, покрај самозалюбеността, во овој филм забележуваме дека се развива една болна корелација на зависење на еден од друг меѓу Варг и Евронимус, која ќе доведе до неизбежна ерупција на омраза. За турбулентната кариера на Јонас Акерлунд ви говоре во рецензијата за Полар, но тука во преден план доаѓа неговата естетика на видеоспотовите и свирењето на тапани во Батори. Иако тој смета дека полезно е редуцирањето на присуството на музика во филмот, јас сметам дека нема да му штети на филмот доколку се навлезеше подетално во создавањето на некоја песна од The Mysteries Дом Сатанас и значењето на музиката на Mayhem. Затоа пак Веном е се присутен во филмот, Дио, Джудас Прист, Содом, Ечатнис, звучниците, а насекаде има таписерија на изданија од King Diamond, Metallica, Motorhead, Angel Witch, Dead, Merciful Fate, Celtic Frost, Black Sabbath, Bathory, Creator, Accept. Има размена на музички касети и плочи и музички елитизам од патетични персони за вистинските фанови и позери. Изложени се свинските глави на концерт, закопаната облека, сечењето на бина, доловени се многу значени фрагменти од кариерата на Mayhem и Burzum, како и омразата за успешните death metal бендови. Дури и хорор кинематографијата добива своји референци во плакатите на Halloween и A Nightmare on Elm Street, а Brain Dead и The Evil Dead се репризираат на VHS. Нанесен е corpse paint, има металчење, свирки, реконструирани се култни фотографии, уловена е прекрасната природа и цркви кои горат во неа. Ривалитетот меѓу Евронимус и Варко формува некој заемен склоп на теорија и пракса против христијанската солидарност која им пречи, при тоа китејќи се со фалоспев и земање на туѓи заслуги, во постојана борба да се биде поглаварот на племето, херојот на црниот круг, а сепак да се биде гладен за туѓа валоризација. За волја на иронијата и отпадниците сакаат да бидат прифатени од истомислениците. Во поглед на овој музички поджанр, Рамо до Рамо е филмот со Metalhead од пред неколку години.
пуристи ќе се побунат дека филмот е на англиски јазик, а не на норвешки, но не го согледуваат проблемот дека никој нема да даде пари да се сними со локални антихерои. Да би можело, би се снимило до сега. Двочасовното време трајање нејако родира динамиката, иако се подпира строго врз сензационализмот од криминогените случаи. Јас би сакал да го видам секој поглавје од скандинавската black metal сцена, но не го барам тоа од Јонас, затоа што при секоја селекција мора нешто да се изостави. Воспротивно, со саати ќе траеше и оваа епизода на видеологија. Филмот својата турнеја ја започна од минатогодишниот Sundance, па потоа играше на Fantasia, Fantastic, Beyond, Sitges, Stockholm и многу други фестивали. Ова е филм за скандинавски деликвенти кои оставиле длабока трага во музичката историја, кои толку сериозно ја сфатиле забавата што заминала надвор од секоја можна контрола, водени од љубомора и одмаздољубие. Ако морам да го евалуирам, тогаш Lords of Chaos од мене има 4 од 5. Доколку ви се допадна 70-тото издание на дигиталната архива видеологија, лайкувајте го видеото, споделете го и следете го каналот. Посегнете и поснатите рецензии на виртуелната полица. И благодарам за вниманието. Поздрав!